Јас сум Бранка Настевска, оснивач и сопственик на Друштвото за водење на сметководствени работи, изготвување на вештачења од областа на економско-финансиското работење. Откако се стекнав со искуства работејќи во повеќе приватни компании, во 2008 година решив да се охрабрам и да почнам да работам свој бизнис. Желбата за успех, за самостојна егзистенција, како исто така и борбата и да докажеме со стереотипите што владеат во нашата држава. На почетокот беше тешко да се води бизнис. Финансиите, како и во секоја дејност, и во мојата дејност беа тешки. На почетокот беше тешко да оформам цена меѓу мојот производ што го продавам, односно услугата, со клиентите да воспоставиме некоја рамнотежа, но подоцна, како минуваа годините, тој проблем се решил. Во моментот голем предизвик и потешкотија претставува наоѓањето на квалитетен млад кадар, бидејќи некако оваа дејност, поготово водење на сметководство, не е многу актуелна и сакана на младите, така да тоа е сега моментално со предизвикот со кој се соочувам. Инаку, друштвото досега има поминато доста клиенти и исто така обучени студенти кои сакаат да ја работат оваа професија, како и доволно соработници кои го проценија мојот потенцијал и ги користат на услугите на Настевски ЛБ. Со тек на време се стекнав и со лиценца како вешто лице од областа на економско-финансиското вештачење. Во моментот сум исто така судски вештак, кој се залагам да обучам и некои млади кадри, бидејќи мислам дека и тоа ќе биде во иднина доста популарна дејност и барана работа. Жените треба да го препознаат времето од кога ќе почнат да ги остваруваат своите соништа, да се охрабрат, смело да одат кон своите, реализација на своите идеи и мислата за неуспех целосно да ја елиминират. Смело, храбро да почнат да го чекорат, да одат патот кон успехот.